во процесот на присутување кон Европската Унија. Ја користам оваа прилика да ви се заблагодарам, затоа што уште на почетокот на вашиот мандат јавно се произнесовте со поддршка за отпочнување на пристапните преговори, а вашата посета ме уверува дека во вас имаме силен поддржувач на проширувањето на Европската Унија. Минатиот октомври и покрај нашите високи очекувања, базирани врз недвосмислените изјави и ветувања од страна на институциите на Европската Унија, од страна на голем број на од државите членки, добивме непријатни вести за нашата европска интеграција, но членството во Европската Унија без никакви резерви е наша основна стратешка цел и продолжуваме да работиме за нејзино исполнување. Се надеваме дека многу скоро, уште во март оваа година, ќе биде усвоена новата методологија за водење на предпристапните преговори и дека наскоро има позитивни вести за нашата европска интеграција. Очекуваме дека со новата методологија ќе се зајакне процесот на пристапните преговори, како политички, така и во однос на кредибилитетот и одржливоста. Како што ви истакнавме и на нашата средба, ние сме подготвени да ја прифатиме новата методологија, затоа што е тоа е во наш интерес, процесот да биде одржлив и кредибилен. Процесот за пристапување на Унијата да биде одржлив и кредибилен. Како што истакнав, членството во Европската Унија е наша стратешка цел скоро 3 десени. Цел која е поддржана со широк национален консензус, како и со висока поддршка од граѓаните. Затоа од сите политичари, ние што сме на чело на институциите на државата, но и оние од кои се во опозиција, се очекува да продолжиме со работа на реформската агенда на земјата така интензивно како што работевме и во решавање на прашањата со соседите и унапредување на добрососедските односи. Потребна е целосна посветеност на спроведување на клучните реформи, како и организирање на демократски, слободни и фер избори. Почитувам господин Мишел.